35-годишната Мери Тошевска од Битола, која е неподвижна и врзана за инвалидска количка, боледува од повреди на рбетот. Болеста и била диагностицирана во Турција по направената магнетна резонанца на глава и рбет, пошто добила повик од болница во Едрене за целосно испитување и изведување хирурски зафат, кој би можел да ѝ помогне за повторно да застане на нозе и да функционира самостојно и без помагала. За операцијата на Мери се потребни 10.000 евра, средства кои незиното семејство не се во можност да ги обезбедат, па затоа испрати апел до сите хумани граѓани кои се во можност да помогнат со донирање на средства, со цел да се соберат потребните пари за незиното лекување. За таа цел ќе биде организиран хуманитарен концерт «ПМ за Мери», кој ќе се одржи во Центарот за култура од Битола во големата сала на 3 февруари со почеток од 18 часот, а ќе настапат Уникат Бенд, Марија Цветановска, Кирил Стојчевски, Давид и Димитри Стојчевски, Христијан Тришовски и Анастасија Центар со ориентални танци. Во прилог се денарската и девизната сметка на Мери Тошевска, каде може да се донира.